Драматична слика на клинички. Медицински лица во скафандери и пациенти кои што се борат за секој здив, на носилки и во трка со времето. Амбулантни возила со вклучени сирени се пробиваат до интерните клиники каде што функционираат ковид центрите. Ваквата гледка е реална, а ова е секојдневието на медицинскиот персонал веќе 8 месеци. За едно денонокие, повторно 40 на нови пациенти се згрижени во болница поради тоа што вирусот направил тешка клиничка слика кај овие луѓе. Од нив 24 се на интерните клиники. Започна да се полни и новото одделение на клиниката за гастро, со примени 17 пациенти откако беше отворено. Од вчера овде, на интерните клиники, започна да функционира ковид центарот на клиниката за гастроентерохепатологија. Се очекува да започне да работи ковид центарот на клиниката за нефрологија. Обезбеден е довод на кислород за сите ново згрижени пациенти, односно, како што велат докторите, оние средно тешки пациенти. Од ново примените пациенти со ковид во последните 24 часа, најмногу од нив се токму на гастро. Четворица пациенти биле хоспитализирани на Институтот за белодробни заболувања и ТБЦ и тројца во ковид центарот на клиниката за неврологија. Министерот за здравство Венко Филипче, кој денеска присуствуваше на донација на едно амбулантно возило во Струмица, изјави дека болниците во целата земја се соочуваат со недостаток на медицински кадар и дека во моментов нема ниту еден невработен или неангажиран лекар во државата. Апсолутно сите лекари се мобилизирани и помагаат на тие оделенија каде што се лекуваат пациентите со ковид. Не може да најдеме ниту се ствара лекар преку ноќ. И затоа се ангажирани и специализантите, и студентите, и колегите на инфектолозите кои што лекуваат таму каде што обезбедуваме места, кревети и секако кадар лекари и медицински сестри. Се уште нема потреба да се ангажираат пензионирани лекари, некои земји тоа го прават, некои земји ги враќаат на работа дури и лекарите и сестрите кои што се диагностицирани позитивни и се асимптоматски или се во изолација заради контакт, меѓутоа ние за сега со овој кадар на располагање успеваме да направиме систем на ротација. Иако има слободни болнички кревети, состојбата е критична, повторно потсети министерот Филипче. Показател за тоа е бројката од 410 пациенти потврдени или сомнителни на вирусот кои се лекуваат на инфективните оддели во болниците, во главниот град, а голем дел од нив се на кислородна поддршка.